Благодарам, председателе. Почитувани колеги од ВМРО ДПМН, за ова време, додека јас сум пратеник во Собранието на Република Македонија, овие 3 дена се води една тешка дебата, пред се затоа што се зборува за еден горлив проблем во Република Македонија, кој што овие 20 години ги доведе во прашање или ги загрози судбините на многу семејства и многу компании во Република Македонија. И навистина, чувството да се зборува за оваа тема кај мене предизвикува обврска да се обидеме овде во Собранието, да најдеме начин, да најдеме механизам, да се обидеме дали може нешто да се поправи од лошата приватизација која што беше направена во Република Македонија. Меѓутоа, за овие 3 дена дебата, додека расправаме овде во Собранието, ние видовме фактички едно лицемерие, една дволичност од страна на пратениците на ВМРО ДПМН. И ова го зборувам затоа што колеги од ВМРО ДПМН 2 дена молчевте. Мислевте дека ќе се откаже Социјалдемократскиот сојуз од дебатата и побрзо ќе ја завршиме точката. Меѓутоа вчера, во третиот ден, очигледно не можејќи да влијаете на нас да се повлечеме и во јавноста да испадне дел од нашите видувања за тоа како е правена приватизацијата во Република Македонија, имавме ситуација да тројца колеги, иако вчера работевме 8 часа, тројца колеги зборуваат околу 4,5-5 часа. Повеќе од половина од вчерашниот ден зборуваат тројца колеги. Владанка Авировиќ, Благородна Дулиќ и Илија Димовски. И што кажа? Кажа дека приватизацијата не чинела, дека се било лошо, ама тие нема да гласаат за нашата иницијатива. И со тоа најдобро потврдивте дека колеги од ВМРО ДПМН водите лицемерна и дволична политика пред граѓаните на Република Македонија. Немате храброст да гласате за уставни измени, да се покрене или отвори можност сите кои што за време на приватизацијата правеле кривични дела да одговараат. Ама затоа сакате на пресконференции, на митинзи, одговорница да мафтате со хартии, да спомнувате луѓе, а при тоа да сакате да кажете дека тоа не може да се докаже. И како сега ќе имате лице да се појавите пред граѓаните на Република Македонија? Сакам да ве прашам, ако уставните измени што ги предлага Социјалдемократскиот сојуз, како што вели Благородна Дулиќ, не можеле да најдат правен основ во нашето законодавство, да ве прашам, колешке Дулиќ, како законските измени на Законот за лустрација, со кој што предлагате да се лустрираат и лицата кои што стекнале со над 5% од капитал во приватизацијата на предпријатијата со општествена собственост, е уставно. Ајде, колешке Силвана Бонева, вие сега реплициравте, кажете, што сакате со Законот за лустрација да направите со предлогот за лустрирање на, како што велите вие, олигарсите? Значи, како може вие, колешке Бонева, 3 дена да испаѓате на телевизија и да зборувате против олигарсите во име на ВМРО ДПМН, а да немате храброст како координатор да гласате за уставните измени тие олигарси и кривично да одговараат? Што е целта на вашите законски измени? Да ги објавите, да ги шиканирате јавно и да ги рекетирате, да ги уценувате. Мојот колега Илија Димовски вика, каде е имотот треба да се конфискува. Оти во Законот за лустрација не го предвидовте тоа. Зашто е законот, колешке Бонева?
Од 93-та е приватизацијата почнат. Кого ќе лустрират? А овде не сакате да одговараат тие што... И затоа велам, вие, колеги, водите дволична и лицемерна политика. Бегате да се докаже кривичната одговорност, туку само сакате да зборувате за приватизацијата, ферувајќи го прстот кон друг. И затоа најдобро покажува оваа дебата и затоа ќе ја тераме. Без разлика дали ќе зборуваме и сабота, и недела, и понеделник, да докажеме. Вие цело време додека зборувате за приватизацијата и велите дека е криминална и бандитска, не сакате тие луѓе што, како што велите, на бандитски и криминален начин приватизирале компании да одговараат. Сакате, колешке Дулич, го повторувам, неуставно да ги ставите да се лустрираат. И Силвана Бонева, која ќе заврши оваа дебата, ќе зборува овде одговорницата цело време против олигарсите. Ама нема да гласа олигарсите кривично да одговараат. Тоа е лицемерие. Класично лицемерие. И дволичност. Значи, колешке Бонева, она што ќе го правите, ќе си играте со луѓето, ќе ги објавувате во вестници, ќе ги зборувате, меѓутоа никој нема да понесе одговорност. Понатака се вадите приватизацијата била бандитска и криминална поради лошите закони, како што вели колегата Илија Китановски. Законите што биле донесени биле бандитски и криминални и затоа се правила приватизацијата на тој начин. Колега Илија Китановски, ова е законот за приватизација 93-та година. Тој е бандитски и криминален. Така, еве ќе ви го прочитам членот 51 од тој закон. Ако предпријатието не биде продадено преку јавен повик, после второто јавно надавање, продажбата може да се изврши во непосредна спогодба, со тоа што идеалниот дел на предпријатието не може да биде продаден по цена пониска од 80%. Тоа стои 93-та. И тоа е бандитски закон. 99-та, кога сте дошле вие на власт, не знам дали сте биле пратени, на 30 април носите измени и дополнувања на законот за приватизација. Знаете што сте напишале во членот 51? Ако идеалниот дел на предпријатието не биде продаден по јавен повик, продажбата може да се изврши со непосредна спогодба. Ова не е бандитско и криминално. Ова не е криминал. Озаконет со закон. Гласавте ли вие за оваа измена, колега Илија Китановски? Па да испаѓате од одговорница да велите била бандитска и криминална? Претходниот закон давал 2 пати да се продава и не сме пониско од 80%. Вие го менјавате секое предпријатие во непосредна спогодба без ограничување на попустот. И замислете, во истиот службен вестник испаѓа одлуката за продажба на државниот капитал во Окта рафинерија. Со непосредна спогодба. Во истиот значи законот е носен истиот ден, предвидено е да важи со денот на објавување во службен вестник и веднаш потоа се објавува одлуката за продажба на Окта во висина од 16 милиони или 8 милиони евра. Колега Илија Китановски, кој со закон озаконувал бандитство и криминал? Испаднете сега и кажете дали вие сте гласале за ова законско решение. Значи, зборувате цело време во обид да не натерате, да се повлечеме и при тоа аудирате. Еве ви сега, нова генерација политичари од СДСМ имаат храброст да зборуват за приватизација. Ајде, кај се тие новите политичари од ВМРО да гласаат за нашиот предлог да се спречи и открие криминалот во приватизација. Ајде, зошто вас ве ставаат да браните бандитска и криминална приватизација кога сте гласале за такви закони? Зошто?
Ни ги наполнивте ушите овде вчера дека се било во времето на СДСМ. Па не е така. Со непосредна спогодба подадовте илјадници фирми во Република Македонија. Ке ви кажам за еден пример во Велес. Предпријатието се вика АД Порцеланка Велес. АД Порцеланка Велес. Еве што е решено за АД Порцеланка Велес. Ова е платформа за продажба на порцеланка. Колеги од ВМРО ДПМН овде стои дека за реализација на продажбата на порцеланка согласно Законот за приватизација на државниот капитал, телото за структурни реформи предлага комисија на владата да формира преговарачки тим во следниот состав. Председател магистар Бесник Фетај, членови на постојниот преговарачки тим Никола Груевски, министер за финансии, Маријан Ѓорчев, министер за земјоделство, шумарство и водостопанство, Владимир Џабирски, министер за животна средина и Ламбе Арнаудов. Мојот колега Илија Димовски вчера од Ламбе Арнаудов се откажа. Бил од лошото ВМРО на Љупчо Ѓоргиевски. Колега Димовски, ако се тие лошите што правиле приватизација, зошто не се откажавте од Маријан Ѓорчев и од Никола Груевски? Имате ли вие храброст, како што не повикувавте нас или мажи во ВМРО ДПМН да расчистите со приватизацијата? Лесно е да зборувате за луѓе кои што сега велите не се во вашата партија. Еве ви документ. И затоа бегате 4-5 месеци од дуел во Велес на медиумите, затоа што имаме документи за приватизацијата. И што предложило телото за структурни реформи? Телото предложило порцеланка да се продаде со попус од 98,61% или за 300.000 евра. Имот вреден 250 милиони марки, 125 милиони евра да се продаде за 300.000 евра. Тоа поради законот за непосредна спогодба и без попуст. И како сега вие ќе не обвинувате нас за бандитска и криминална приватизација? Знаете што е понатака судбината на порцеланка? Се продава за 300.000 евра. Тој што ја купува порцеланка не ги плаќа ратите, односно третата рата, и договорот се раскинува. После раскинувањето на договорот, луѓето остануваат на улица. Таму, колеги, работеа 5.000 велешани. Гигант во балкански рамки. И деновиве, кога се решаваше судбината на тие луѓе од порцеланка, кога бараа од државата, согласно законот кој што вие го гласате, за приватизација на предпријатијата во државна собственост, кои што од 2002 година биле државна собственост, судот или Агенцијата за вработување ги одби. Им рече порцеланка не била во државна собственост. А замислете, Управниот суд во Република Македонија носи пресуда дека овие луѓе се во право и дека договорот кој што бил склучен, анексот и официјалниот, на 18.3.2002 година, 2003 година е поништен и фирмата се враќа во државна собственост. 70 луѓе си отидоа плаченката од Агенцијата за вработување. Со солзи. Еве ќе ви кажам една изјава на еден човек. Рмбам, гледајте ми ги рацете. Ова веќе не е држава, срамотилаци. Да не може човек 5 денари пари да земе. Не ли е срамота? Извинете, не можам повеќе да зборувам, ни солзи раскажува
човек. Ајде сега, кој е маш од ВМРО ДПМН да одиме кај овие луѓе у Велес? Имате ли мажи? И да им објасните која е нивната судбина? Ке се криете? Ајде сега. Појавете се. Зошто ги викате во Скопје, а не одите таму во Велес да се сретнете со нив? Зошто ги лажете, че ги прими министерот за финансии, труд и социјала, а ги прима адвокат, правен застапник на владата? Нели се гризите за стечајците? Нели 200.000 судбини сме растурили? Вие бегате од 70 луѓе. Ги оставивте на улица. Знаете ли колку од нив си легнуваат и стануваат гладни? Знаете ли колку од нив немаат струја дома? Знаете ли од нив колку не можат на деца книги да им купат? Знаете ли колку не можат на внуците чоколадо и бомбонче да им купат? Па нели сте вие грижниците за цело Република Македонија? Еве ви можност, имавте, со пресуда на управен суд. Не важи одлуката на судот, важи одлуката на партиските лидери на ВМРО ДПМН. Што повеќе да бараат луѓето во Република Македонија? Што да очекуваат? Ајде кажете им, објаснете им, кој е сега маш да одиме во Велес да се сретнеме со овие луѓе? Еве го повикувам колегата Илија Димовски заедно. На паузата да ги свидеме, да ги сретнеме, да се сретнеме со луѓето. Да видите што мислат они за приватизацијата во Велес. Понатака ве повикувам да се сретнеме и со луѓето од Киро Чучук. Да се сретнеме со луѓето од Благој Ѓорев, кои што сега се на улица и кои што немаат екзистенција. Да се сретнеме со луѓето од Топилница. Да им објасните како дојде газдата, ги натера да потпишат акциите да му ги пренесат на управување и утре дента да ја стави фирмата под хипотека и да пререгистрира друга фирма. Колеги од ВМРО ДПМН, во овие фирми работеа 8.000 граѓани. 8.000 луѓе. Да зборуваме и за приватизацијата на Интернационал, да зборуваме за приватизацијата на Лозар. Ајде тука да зборуваме. Повторно со документи. Има ли некој маш храброст да зборува за приватизацијата на Лозар? Да ги извадиме документите на маса. Нема да маптаме со празни хартии. Како се приватизираше Лозар? Кој подпиша? Како пропаднаа друштвата 18? Кој е сега собственик само на еден објект? И затоа кога зборуваме за овие уставни измени, ајде да имаме храброст да се соочиме. Јас имам храброст и ќе се борам да испадне вистината на Виделин. Не сум учествувал, ниту јас, ниту мој близок во ниту една приватизација. Ги знам луѓето и мојот татко остана на улица поради стечај на фирмата. Не е битно, колега Ромео Тренов, која година. За сите важи. Немојте која година. Важи за сите. И од ВМРО ако биле, и од СДСМ ако биле, и ако направиле криминал во приватизацијата на општествениот капитал, да одговараат. Само така ќе можеме да го тргнеме црното петно и да се обидеме да решиме судбината на дел од граѓаните. Исто така, имате обврска, бидејќи цело време зборувате 200.000 луѓе сме оставиле на улица со приватизацијата. Да донесеме закон за стечајните работници со кој што ќе им ја решиме судбината. Да добиваат паричен надомест. Доста луѓето да шетаат по улици,
доста луѓето да живеат во мрак, доста луѓето да живеат во сиромаштија. Ајде така, да ја затвориме социјалната компонента на неправедната приватизација. Жал ви е за луѓето, нормално, одговорници. Жал ви е кога ќе ги видите на терен, викате, абе Бранко е крив, абе СДСМ е крив, секој е крив. Ги среќавате секој ден. Зошто не го гласавте законот? Се криевте, бегавте од салата кога се гласаше законот за стечајните работници. Го нема колегата тука да го спомна. Трчаше низ онаа врата да не направи кворум да помине законот за стечајци. Се криевте. Патриотите. Оти не испаднавте. Оти не останавте да гласате, затоа што ќе поминеш. И луѓето ќе си има екзистенција. И сега, луѓето ги сваќате судбината на луѓе. И ајде, ви дале моќ, ви дале власт, ви дале мандат, ви дале можност да гласате закони кои што се во нивни интерес. Зошто не ги гласате? Зошто бегате од одговорност? Полесно ли е да покажувате со прстот дека друг е крив? Ви олестували на совеста? Ја не сум крив. Тоа ли е оправданието? А луѓето леп нема да јадат. Во Уставот пишува дека сме социјална држава која нуди социјална правда и сигурност за граѓаните. Ајде! Велите дека, како вика мојот колега, сте биле сите народни луѓе. Прифаќам. Ај за народот да носиме закони. За кого ќе гласаме закони? Вие сега кого штитите ако не прифатите да има измени на Уставот? Која политика ја браните? Политиката на ВМРО кога е на власт или политиката на ВМРО кога е опозиција? Која политика ја браните? Што криете? Имате ли во вашите редови луѓе кои што имаат фирми и компании кои што ги стекнале со приватизација? И сега ве страда се отвори прашањето. Што криете? Зошто толку имате отпор према едно вакво законско решение? Нема проблеми со Уставот. Иако не сум правник, тврдам, овој закон е, иницијатива е поуставна од вашиот закон за лустрација. 100 пати. И колешке Дулич, вие вчера требаше да се скинете дипломата и целото свое искуство што сте го стекнале како судија, вчера падна на испит. Затоа што кога ќе гласате или кога ќе се расправа за законот за лустрација, треба овде да кажете истата аргументација, а ако ќутите, одобрувате неуставни закони. Ајде кажете тогаш. Како ќе гласате за законот за лустрација, замислете од 96-та ќе барате колоши кај олигарсите. Зошто? Да му речете, па видовме како ја правевте лустрацијата, а некој не ви чини, а некој зборува против владата, тој бил колош. И ќе го ставите јавно во медиумите на срам, па после човекот нека докажува. Исто ќе биде и со олигарсите. Слушај, имаме документи дека си бил соработник. Ако не сакаш, треба нешто да направиш. Тоа е закон за рекет. Ние не сме правеле лустрација за тие категории на граѓани, господине Илија Китановски. А значи, нема друго објаснување за тоа што го предлагате со законот за лустрација. Нема. Ама нема. Ако сакате со олигарсите да расчистиме, оние кои што непоштено и на нефер начин стекнале имот, ајде да направиме напор. Ама немате храброст. Со било кој начин, не ве покренете иницијатива. Ајде покренете иницијатива. Зошто? Зборувате за сите приватизации. Полна ви е устата, Ферспет, Комерцијална банка, не знам што. Па власт е. Што ќутите ако има нешто? Сакате само јавно да зборувате, да ги омаловажувате или срамите луѓето?
Испаја колега Илија Димовски, вика имотот е на Комерцијална банка или на Ферспет. Да ве прашам, да одите во Комерцијална банка, да земете кредит и да заложите куќата и да не го вратите кредитот, чиј ќе биде имотот? Што да прави Комерцијална банка ако не го враќате кредитот? Ќе ви го земе имот. Отидете у Стопанска, отидете у Тутунска, отидете у било која банка, направете го исто. Не го враќате кредит, ќе го земе имотот. Не е интерес на банките да имаат имот, интерес е да даваат кредити и да взимаат рати со профит. Тоа е нормално. Ајде со Ферспет увезете нешто, земете го како шпедитер и не му платите, што ќе прави? Ќе ви ја блокира сметката. Ја не ја разбирам таа логика што се обидувате да докажете кој е имотот. Тоа е пазарно работење, пазарна економија и џабе само ги зборувате компаниите во интерес на нечие оцрнување во јавност. Тоа нема елементарна логика со основните економски познавања. Не можете на тој начин да ги решавате работите. Има редица други примери за кои што може да зборуваме за лошата приватизација. Се јавија и луѓето од Атом Кочани, се јавија колега Амди Бајрами од Македонка Штип да прашаат како приватизацијата штечела на Македонка Штип. И дали кога сте ја гледале судиката ви личела на ѓавол, а бранителот на Богородица? Ајде да зборуваме за тие работи. Само вие тука испаѓате да ја дефокусирате дебатата. Отворите вестник, приватизација на Македонка Штип. Кај е платното? Каде е платното? Знаете кај се работниците? Ќе ми кажете, ама ќе го кажете на начин кој што е смешен. Ќе го кажете на начин кој што колегите замислејќи ви аплаудираат, се воодушевуваат како сте го кажали. Но тоа не е во интерес да направиме нешто напред. Значи, имате, колега Амди Бајрам, можност да бидете власт и да носите закони. Ајде сега носете закон да видиме и за сите приватизации кај што има кривични постапки. Ајде да затвориме прашање и да зборуваме. Тоа е идејата. И Нончо Камишова, да ја отвориме и Нончо Камишова, да видиме како ја купија за 200.000 марки. Ајде да видиме и Нончо Камишова. Ама кој сакате? Кој сакате? До една компанија, јас одговорно ви тврдам, до една фирма, ако мислите дека има основ за кривично гонење, отворете го, бе, колеги. Отворете го. Имаме сега законска можност, ќе гласаме уставни измени, од уставните измени произлегува иницијатива, се внесува во уставот, се носи закон. Понатакај си има органи во држава кои што по тој закон треба да постапуваат. Ако не најдат ништо, тогаш сите да престанеме да зборуваме за приватизацијата. Ако најдат нешто, нека си одговараат луѓето. И за тоа е колешке Дулич. Во оваа држава само политика, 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 нема одговорност. Нас не испаѓаат ревизорски извештаи со милиони проневерени. Никој не одговара. Не испаѓаат огради по 1 милион, фонтани по 4 милиона евра, никој не одговара и да рече ова е поради тоа и тоа толку коштаат овие фирми. Триумфална капија од 4 милиони и пол евра. А замислете, фирмите ги приватизираа како порцеланка од 150 милиони евра за 300.000 евра. Како е сега тоа можно? И луѓето чекаат, сакаат да видат акција. Сакаат да видат дека во оваа држава постојат пратеници кои што ги бирале и кои што сакаат да им ги решат проблемите.
И сакаат, верувајте, да се донесе вистински закон за стечајни работници, со кој што сите они ќе бидат обештетени, затоа што во најголем дел од фирмите во кои што работеле го оставиле својот живот. Ја граделе фирмата, ја воделе напред и сега дојде ред, иако имаат по 20, 30, 35 години стаж, да седат на улица и да се мислат дома дали ќе има парче леп да однесат. И вие сега неќете тоа да го направим. Нема да поминат уставните измени. Очигледно е, немате храброст, немате политичка волја да направите такво нешто. Амај, тоа ќе дојде за нареден пат законот за стечајци, барем тој да го гласате. Немојте пак тогаш да велите, абе вие ги направивте стечајците. Па вие решете ги ако некој друг ги направи. Тоа ли е тешко? Зборувате за моделите на приватизација. Нема поштена приватизација во светот. Сите земји од бившиот источен блок кои што правеа приватизација, нема поштена приватизација. И често. Прашање е само колку од тие луѓе после фирмите ги разработиле. А тие што не ги разработиле да одговараат затоа што направиле лоша приватизација. Това е работата. И системот на ваучари, кој што цело време се обидувате да го наметнете, и тоа не е праведна приватизација. Али ако сакавте да го применете, можевте да го примените кога го приватизиравте Телеком. И тие 49% да им ги дадевте на граѓаните како ваучари. Затоа што сите од нас се сеќаваат, и моите родители 1200 марки платија за приклучок за телефон. Зошто не поделивте, ако толку сте биле за ваучари при приватизација на Телеком, 49% на граѓаните? Еве, имавте и тогаш можност. Меѓутоа, сакате да зборувате, сакате да обвинувате, сакате да ширите зло или негативна енергија, еве, меѓу граѓаните и да ги хушкате, посачувајќи со прст кон некој друг. Меѓутоа, кога сте на власт и кога имате можност да решите едно вакво прашање, за жал, ви недостига храброст. Немате, како велите, мажи да гласате едни вакви уставни измени. Зошто се криете? Зошто? Патриотизмот се гледа и на вакви работи. Не се гледа колку гласно ќе пеете на химната или колку голем споменик ќе направите во Скопје. Патриотизмот се гледа и кога гласате за граѓаните. И патриотизмот се гледа и кога гласате државата да оди напред. А не се гледа само на скапите реклами.